Рекорден број на советнички листи на независни кандидати се пристигнати до Државната изборна комисија во законскиот рок, 9 февруари, за престојните локални избори. 93 независни советнички листи и 29 листи за независен кандидат за градоначалник. Во Тетовскиот регион има само два поднесоци. До подрачното одделение имавме две барања за собирање на потписи за независни листи на кандидати за членови на совети на општините Боговиње и Јегуновце. За независните листи во општина Боговиње и Јегуновце потребни им беа по 150 потписи. За општина Боговиње, како што информираат од Државната изборна комисија, Бујар Мисими ги собрал потребните потписи, додека Сашо Матоски за општина Јегуновце не го обезбедил законскиот цензус. Со тоа, во целиов Тетовско-Гостиварски регион има само една независна советничка листа во Боговиње.